Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите кокосови ружички. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи. За тесто, 250 грама путер, 450 грама брашно, 20 грама свеж квасец, половина филџан млеко, 70 грама шеќер во прав, две јајца. За фил, 150 грама кокосово брашно, еден лимон, две лажици какао, четири лажици шеќер во прав, 30 милилитри рум. Потребно време за подготовка на овој десерт е 50-ина минути. Прво, свежиот квасец го додаваме во филџанот со млеко. Во сад за матење го ставаме путерот. Додаваме 70 грама шеќер во прав. Матиме со миксер додека путерот да стане пенест. Јајцата пак ги кршиме и ги делиме жолчките од белките. Белките ги оставаме во сад настрана. Жолчките ги додаваме во садот за матење. Со миксер ги матиме путерот и жолчките. Потоа го додаваме млекото со квасецот. Откако смесата ќе се соедини, го исклучуваме миксерот. Во садот за матење го додаваме брашното. Мешаме со лажица. Продолжуваме тестото да го месиме со рака. Потоа тестото го вадиме од садот за матење и го ставаме на набрашнета работна маса. Го месиме тестото со раце. Со нож тестото го сечеме на половина. Потоа продолжуваме да ги месиме двете половинки тесто. Почнуваме со подготовка на филот. Во сад за матење ги ставаме белките. Белките ги матиме со миксер. Во изматените белки додаваме четири лажици шеќер во прав. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. На ситната страна од рендето во изматените белки рендаме кора од лимон. Потоа во садот за матење ги додаваме кокосовото брашно и какаото. Мешаме со лажица. Го додаваме румот. Лимонот го сечеме на половина. Го цедиме во цедалка. Лимоновиот сок го додаваме во садот за матење. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Потоа ја набрашнуваме работната маса. На масата го ставаме тестото и тестото го набрашнуваме. Со сукалка разлекуваме кора. Врз кората нанесуваме фил. Потоа ја виткаме филуваната кора во ролат. Го отсекуваме крајот на ролатот. Потоа ролатот го сечеме на парчиња. Истата постапка ја повторуваме и со другата половина од тестото. Тавата за печење ја обложуваме со хартија. Секое парче ролат со притискање на краевите на тестото со прстите надолу го формираме во форма на ружа. Ружичките ги редиме во тавата. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме десетина минути на температура од 200 степени. Потоа ја вадиме тавата од рерна. Кокосовите ружички ги редиме на чинија за сервирање. Со цедалка ружичките ги нарисуваме со шеќер во прав. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!